Gledate Flash International na TV Star. Ова се последните новости од светот. Едно лице загина во синокешните протести кои што се случија на плажата Копакабана во Рио де Жанейро. Демонстрантите протестираат поради убиството на еден млад танчер за кој обвинуваат полицијата и самоволието на власта. Бразилските медиуми објавија дека полицијата губила 25-годишниот танчер, мислејќи дека е дилер на дрога. Жртвата во синокешните инциденти е 27-годишен маж кој бил застрелан во главата и починал во болница. Лондонската полиција пронајде тела на три деца во јужниот дел од градот. Портпаролот на полицијата соопшти дека случајот бил пријавен синоќа во квартот Нью Молден, каде биле пронајдени телата. Полицијата покрена истрага и не сака да соопштува детали за тоа што е можната причина за смртта на децата, а засега е уапсена една жена во врска со случајот. Русија е подготвена за војна доколку бидат загрозени интересите на руските државјани во Украина. Рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров за руската телевизија на англиски јазик Russia Today изјави дека Русија во тој случај ќе одговори како во Грузија во 2008 година. Засега руските трупи остануваат на територијата на Русија и не ја поминуваат границата со Украина. Тони Блер ги повика лидерите на западните земји да се фокусираат на исламскиот екстремизам и да ги остават зад себе разликите околу темата Русија-Украина. Поранешниот премиер и актуелен амбасадор во Блискиот Исток изјави дека лидерите на западните земји треба да ја покренат темата за исламскиот екстремизам во своите приоритети, во согласност со другите земји, а особено со Русија и Кина, независно од политичките разлики. Германската католичка црква исплати 1380 обештетувања на жртви на сексуално насилство, изјави епископот Штефан Акерман од германскиот град Трир. Ова е уникатен чекор за Германија кој има за цел да ги расветли сексуалните злоупотреби, чие откритие во 2010 година предизвика голем скандал. Црквата понуди по 5000 евра за секоја жртва, но некои сметаат дека таа сума не е доволна. Тоа беа вестите од светот, следуваат вестите од источниот регион. Гледајте не!